Ние сме за една изборна единица, уште еднаш напоменувам, тоа е унапредување на демократијата и давање шанса на помалите партии, посебно што имаме во државата покрај помали политички партии, имаме и помали политички партии со етнички признак. Така да тоа дава поголема шанса за рамноправност и нивна застапеност во самиот парламент. Губат СДСМ, ВМРО, веројатно и мал дел ДУИ, како поголеми партии, веројатно и Алијанса, не ги знам точно математиките, но добива државата, добива демократијата и даваме поддршка на овој процес, но и даваме поддршка на консензуално носење на изборен законик, затоа што не сакаме да бидеме први кои што ќе прекршат по пат на надгласување, да се наметне врз опозиција или врз некоја владеачка, без разлика, врз било која партија да се надгласа изборен законик. Традицијата во нашата земја е дека се прават напори секогаш заради рамноправно учество на сите во изборен процес, по пат на консензус да се носи изборниот законик.